Започна последната фаза од изградбата на полузатворениот градски пазар во Штип. Започнуваме со последната фаза од изградбата на полузатворениот пазар, кој што го најавивме пред неколку месеци. Станува збор за инвестиција на општина Штип во вредност нешто повеќе од 12 милиони денари. Се очекува во наредните денови да се изврши бетонирање на самото плато, асфалтирање на пристапната улица и на просторот за паркирање. Што сѐ ќе се промени со завршувањето на овој проект? Со тоа ќе се драстично подобрат условите и за купувачите, но и за продавачите, затоа што со долги години барањето кое што до нас беше доставено, се, еве, потрудивме оваа година да го реализираме и во пресрет на сезоната, кога најмногу се посетува градскиот пазар, да создадеме нови и модерни услови. Јорданов очекува овде да бидат лоцирани над 100 тезги кои ќе профункционираат од мај. Очекувам веќе во месец мај да заврши комплетно овој дел со изградбата на новиот градскиот пазар од ваков тип. Според градоначалникот, овој полузатворен пазар е можност и за нелегалните трговци, но сепак потребна е и поголема активност на полицијата и инспекцијата. Еден од условите и начините за да тие се канализираат овде е да се создадат подобри услови, за да ги мотивираме купувачите да го посетуваат градскиот пазар, а вториот услов е нормално да има почести контроли и подобра соработка на пазарната инспекција на СВР Штип заедно со комуналните инспектори при општина Штип.